Дали Штип е место без дискриминација или луѓето не ја пријавуваат? За 3 години по овој основ е поднесена само една пријава. Претставката се однесува за лице кое што побара да му биде трансформирано работниот однос од определено на неопределено, се работи за жена во состојба на бременост. Ние ја разгледавме претставката и имаме тесна соработка и со Комисијата за заштита од дискриминација и ја упативме странката, односно граѓанинот, да се обрати и до Комисијата за заштита од дискриминација на национално ниво. Пред Државната комисија за заштита од дискриминација, штипјанката не успеала да докаже дека е во право и истата на нејзината жалба дала негативен одговор. Генерално, маргинализираните групи тешко стигнуваат до институциите на системот, па токму затоа постојат и се формираат локални координативни тела за заштита од дискриминација. Да ги охрабриме дека сега постои механизам на локално ниво, кој што можат да го употребат во смисла на тоа доколку некој врши над нив насилство, дискриминација или било какво друго кршење на нивните права, да се обратат. Колегите од локалното координативно тело се сензитивизирани на оваа тема, се запознаени со цел соодветно да ја анализираат секоја таа претставка или барање за информација и така натаму. Активностите и работата на Штипското координативно тело за заштита од дискриминација денес беа презентирани на пресконференција.